Во завршна фаза е изградбата на паркот Макфест, кој се наоѓа во непосредна близина на Центарот за култура Ацо Шопов, каде што годинава на 5, 6 и 7 октомври ќе се одржи 32-то издание на Фестивалот на забавна музика Макфест. Директорката на Центарот за развој на Источнопланскиот регион Драгица Здравева денеска информираше дека градежната компанија Актива интензивно го гради паркот, а средствата од 6,5 милиони денари беа обезбедени преку Министерството за локална самоуправа, односно преку Бирото за рамномерен регионален развој. Интензивно се работи на проектот, очекуваме дека некаде до крајот на март, можда првата половина на април месец, целосно ќе биде завршен овој проект и ќе ни биде предаден за употреба. Во овој проект партнер ни е Општина Штип, исто така тие учествуваат и со еден дел во кофинансирање на проектот. Средствата од Министерството за локална самоуправа, Бирото за регионален развој, се веќе на сметката на центарот. Првата времена ситуација е целосно исплатена, очекуваме компанијата Актива кога целосно ќе го заврши објектот и ние да се раздужиме према истата. Во паркот на Макфест има фонтана и плато, амфитеатрално поставени скали, нови стази, но и мостови и канделабри со звучници, на кои секој ден од 18 до 20 часот ќе се емитуваат песните кои се изведувани во текот на изминатите 31 издание на фестивалот Макфест.